16 август 2023, ден на одигрување на Суперкупот. Да се види кој е подобар од освојувачот на Лигата на шампионите Манчестер Сити и освојувачот на Лига Европа, екипата на Севилја. Се наоѓаме на мостот кој што ги поврзува двата стадиони, значи стадионот Peace and Friendship стадион, каде што се наоѓа акредитейшн центарот, од каде што ги подигнавме акредитациите, и еве не преку мостот поврзани на другата страна со стадионот каде што вечерва за 5-6 часа од сега ќе се одигра натпреварот од Суперкупот. Значи, Георгиос Караискакис стадион. Под нив автопат, метрото тука. Многу интересно, самото метро застанува директно пред самиот стадион, излегуваш од метрото и влегуваш на стадион. Тоа е нешто што не се гледа секогаш, посебно од безбедносни причини кога се работи за вакви натпревари. Но еве, Грците како организатори, УЕФА со амин, нели, нејзин, дозволиле да биде вака, се надеваме дека сѐ ќе биде како што доликува на УЕФА. Поздрав!